Трет ден по владината одлука на граѓаните и денеска кои дојдоа во станиците за технички преглед за да ги заменат сообраќајните и возачките дозволи со новото уставно име им беа наплатени трошоците. Возачите тврда дека вработените им кажале дека досега немаа добиено официјално известување за да престанат со наплата. Од МВР вела дека одлуката за бесплатна замена на овие документи стапува на сила веднаш по објавување во Службен весник, но се уште не е објавена. Одлуката за граѓаните да можат да извадат возачка и сообраќајна дозвола без паричен надомест е дадена во Службен вестник на 14.2.2024 година. Со одлуката нема да се наплатува кога ќе се врши замена на важечка возачка дозвола со надпис Република Македонија, со нова возачка дозвола со надпис Република Северна Македонија до 31.12.2024 година. Исто така нема да се наплатува кога ќе се врши замена на важечка сообраќајна дозвола за возило со надпис Република Македонија со нова сообраќајна дозвола за возило со надпис Република Северна Македонија до 31.12.2024 година. Проблемот со промената на личните документи удира и врз функционирањето на туристичките агенции. Оттаму велат дека се загрижени доколку овој проблем потре, бидејќи лошо ќе се одрази во текот на целата сезона. Имаме граѓани кои што закажале патување, кои што се сликале пред нова година и очекуваат да патуваат, меѓутоа од оваа ситуација е неизвестно и не знаат кога ќе ги добијат тие. Од работата на туристичките агенции, многу ми е жал што несериозно се гледа на ова и што, како што напоменав, никој не го нагласи ова прашање и никој не го разгледа овој проблем како би се решило и колку брзо би се решило. Ако вистински брзо се справиме со ситуацијата и може да се извадат, е во ред. Меѓутоа, ако тоа потрае, може подолго така. И на целата сезона да се одрази кај туристичките агенции. Налепниците со кодот НМК и денеска во делот станиците за технички преглед ги има, а она му каде што се потрошиле вела дека немаа добиено нови материјали.